Караванот на цивил медија денеска престојуваше во Кочани со цел да го регистрира расположението на граѓаните во пресрет на референдумот закажан за 30 септември, искористувајќи го пазарниот ден кога во градот има значително поголема раздвиженост, тимот на цивил има возможност на граѓаните да се изјаснуваат зошто би гласале за референдумот или зошто би го бойкотирале. Со овој проект ние се обидуваме да им кажеме на граѓанките и граѓаните дека ставот на цивил е дека тие треба да си го заштитат и да си го познаваат своето право на глас и да ги повикаме да излезат и тие да одлучат за својата земја и за својата иднина, независно од тоа за кого или како ќе го дадат гласот. Значи, овде се обидуваме анонимно во кутија или преку флипчарт да размениме ставови, пораки, мислење, размислување околу референдумот заедно со граѓанките и граѓаните. Граѓаните на Кочани пројавија интерес да го искажат својот став по ова суштинско прашање за иднината на државата, секој истакнувајќи ги своите аргументи и очекувања.